Здраво на сите и добро дојдовте во уште една епизода Studio Build. Моментално не сум во студиото затоа што испаднав. Морам да отидам да купам осветлување, поточно треба да купам ламби. Одлучивме ќе ставиме една поголема и две помали. Секунда само. Опа. Морам пазите и тие што возите и тие што не возите, бидејќи ладно е времето, гумите се малце потврсти неголи на лето, не може возилото толку брзо да закочи и сите услови што се собираат еден со друг придонесува на големен ризик и намалена безбедност во сообраќајот. Морам бидете малце свесни, пазете за таа страна. Ја одам да купам тоа што ни е останато што треба да се купи и треба да одам до каргото повторно, имам некои пратки, треба да ги земам. Ова видео требаше да биде едно, ама видов дека имам доволно материјал за да извлечам две видеа, па ќе направам на две видеа за прво да испадне едното видео малце побрзо, затоа што немам видео оставено веќе некој извесен период, да можам да ги изедитирам веќе сите материјали што ги имам и да можам да извадам видео, а второ затоа што мислам дека би било премногу долго да гледам некои 20 минути видео како ја правам ѕидови, штрафам и правам таму глупости. Мислам дека не е било тоа толку интересно. Подобро е било кога ќе биде поделено во два дела. Осветлувањето е купено, одиме сега до каргото. Имам веќе користено вакви ламби, така да знам дека се добри. Сега ќе имаме добро осветлување. Ставано цел ни е готов, веќе завршен ни е. Завршени се тој зид таму, овој зид овде и сега татко ми го завршува тој зид таму, ова околу вратата зидчето е исто завршено. Тој зид таму. На кој го работите? Татко ми. Мајсторот мислиш? Мајсторот. Овој зид овде и овој зид овде ги оставаме за следниот ден кога ќе работиме и овој зид ќе осредиме исто денес, така да функционуваат само уште овој зид овде и овој зид овде и потоа ќе може да преминеме на местење на ламинат. Треба исто шпеховите да се наместат, разводните кутии да се затворат, да се наместат прекидачи таму и таму на вецето, потоа иде ламинатот и се вселуваме биро и останат мебел. Работата си продолжува стандард. Денес го завршивме тој зид таму, ни останува да завршиме уште овој зид овде. Утре сме договорени да дојде човек да ни помогне за околу струјата. Нема ви снимам овој дел, пошто веќе видовте во претходниот дел од видеото или претходното видео, како и да е. Нов апдейт. Имаме наместено осветлување, ги имаме наместено сите штекови, дупли, прекидачи за ламбите, тек за климата. Моментално осветлувањето ни е скроз завршено. Треба да се обелат сите ѕидови, треба да купиме поликор. Ставиме дисуши уште, пошто абриптот уште не е сув. Сега делува малце сив. Завршена е работата околу осветлувањето и околу целата инсталација. Ева да видите дека функционира секој што треба. Уште не е изсушен абриптот, кога ќе се изсуши тоа, ќе купиме поликолор, ќе се обели накнадно за да биде дополнително бело, затоа што иде малце на сивкаста боја некоја. Потоа треба да се чисти радиаторот за да може да обратиме да го монтираме, од кога ќе обелиме, кога ќе монтираме радиаторот, одиме со ламинат, го завршуваме подот и се вселуваме. Многу се радувам за се што следува тука. Уште еден ден број кузне кој поред премање на студиото. Продолжуваме со белење на ѕидовите. Ќе ги извадам сите прекидачи и штекови затоа што искрено мислам дека тоа е најбрз и најлесен начин. Ме мрзи да ги бандажирам, уште повеќе ме мрзи да земам да ги чистам после белењето, така да мислам дека најбрз начин би било само да ги извадам, пошто имаат по едно штрафче само на нив. Прекидачите дури немаат ни штрафчиња, само на жлебови се. Да си ја скратам работата, треба да ги бандажирам само ламбите и помешаме поликолорите и почнуваме со работа. Овие сите работи што ми се тука и ламинатот немам искрено каде да ги ставам, затоа ќе останат сега за сега тука, ќе преместувам од еден на друг зид. Кога ќе дојде ред до последниот зид, мислам дека ќе останат само на средина на собата. Мислам дека така би било најлесно да осредам тој проблем. Има премногу ехо, тоа е за сега затоа што е празна собата, но кога ќе дојде звучна изолација, дополнителна звучна изолација, ќе се намали скроз ехото, така да нема да се слуша ова во позадина. Нема да тупам многу работа, а ќе ви пуштам само таймлапс да видите како изгледа се тоа.
Завршивме со сите цидови, се е обелено, сега чекаме тоа да се исуши. Додека тоа се суши, го средуваме подот и почињаме да уместиме ламинатот. Чистивме подот, го изджогиравме, офредихме, изметовме се да нема ѓубре. И тоа да правиш. Ја да ги наместам со Еве накратко ви снимам до кај сме готови, отприлика 2-3 квадрат има. Почетокот цел време се изместуваше, крив беше зидот ни бегаше и такви работи. Сега кога ставивме терат таму, кога го почнавме почетокот, најамо веќе ептен лесно оди. Тие ќошиња што се така таму, што има луфта малцек, има лајсна, така да тоа ништо нема да се познава. Мора тоа така да биде, не може скроз да биде залепено до зидот. Правиме мала пауза сега и продолжуваме понатаму. Не е нешто прекомплицирано, од друга страна и не е баш едноставно. Ова е отприлика некој може би саат време работа. А сега намо верувам дека многу полесно ќе оди. Заборавив да го снимам делот каде што одиме по набавка. Купивме лајсни, вакви спојки за лајсните, каналник за кабелот за интернет што киде од таванот до самото биро. Ова помошното биро ни е веќе наместено, да не губиме 2 сати, одиме да ги наместиме лајсните за 30 секунди. Официјално лајсните се на место, радијаторот е на место каде што треба да стои и овие вака флеки што ги гледате под зидовите, тоа е затоа што исправавме некои ситни грешки што ги имавме направено. Треба да го чистиме целиот под, радијаторот треба да го чистам, прозорите и вратата треба да се чистат. Да, исто наместивме и корнез денеска. Следно ни стигнува и перде, ама треба прем да го чистам корнезот. Потоа во следното видео ќе гледате како го монтираме бирото, компјутерот, нов интернет купувам, иначе појак интернет за да можам да правам дуал стримови на TikTok и на YouTube. Ево помошното биро со сите кутии од компјутерот и такви работи. Имаме нарачано звучна изолација што ќе ни дојде на тој зид. Тука ќе ни биде полн со звучна изолација, односно акустични панели, сунгери, како сакате наречете ги, и лампички што ќе одат по кревите, односно кешевите на целата соба, што ќе додаде на дополнителен амбиент, односно амбиентално светло. Тоа е тоа од мене сега. Вие ставите лајк и сабскрајб, поддржете ме и се гледаме во следно видео. Чао!